однос на одговорностите и зашто немаме оставка, зашто не гледаме. Секој еден режим функционира на ист начин. Зашто? Сите се практично заложници на начинот на владење на лидерот и тоа се префрла надоле. Лидерот не му дозволува тие што се под него да даде оставка, затоа што ќе ги изгубат позициите, поволностите. Тие што се под него не им се дозволува да дадат оставка и да се повлечат, затоа што тие што се над нив и нагоре ќе ги изгубат позициите и лагодностите во општеството, и тоа е еден зачаран круг во кој што ти не можеш да видиш одговорност. Една од првите карактеристики на развиено демократско и нормално општество е чувството на морална одговорност. Не сакам сега тоа да го даваме као пример. Ти имаш Јапонија една каде што ако закасни возот минута време, веднаш тој што е таму главен поднесува оставка. Тоа го немаш ти кај нас. Затоа ние не сме развиено демократско општество, затоа што сите се зависни и паразитираат во тој систем. И ако еден се откаже, пропаѓа целата приказна. Како може премиерот кој што го назначил тој министер, кој што го назначил кандидатот за граначалник во Кочани, да не биде одговорен за тоа што они го направили? Макар и морално, не мора директно кривично.